Ова утро од проби штип ни доаѓа Владимир Донав во просторите на канал 5 телевизија со цел да го споделиме она што тој го направи за нашата јавност. Станува збор за приказни, не се исклучува Владимир, ќе ми помогнеш да ги уклучиме, да ги видат гледачите. Станува збор за сказни за дечиња, ете ги, ќе ги пуштиме понатаму, нека стоја вака исклучено. Сказни за деца, кои што ќе можат бесплатно да ги слушаат на YouTube. Во моментов оди Зајчето и Волшебниот Снешко, ќе ги скоментираме сказните, но најпрво да те поздравам и добре ни дојде во канал 5 телевизија. Добро ве најдов, поздрав до вашите гледачи. Так. Зашто станува збор? Споменавме дека направи сказни. Да, ова се ново пишани приказни за деца. Така. Изработени се во видео форма и истите може да бидат од страна на гледачите на нашиот YouTube канал, може да ги погледнат. Истите се во форма на видеочитанки и на видео аудио сликовници кои што се раскажани. Така. Може имаме ние до сега имаме изработено 10 приказни. Нашите приказни се преведуваат на повеќе јазици. Моментално се преведени на српски, на англиски и дел на германски. Наскоро очекуваме да бидат преведени и на уште шпански јазик. Браво. Така да планираме, имаме планови да го прошириме, да ги прошириме нашите хоризонти, да работиме со повеќе автори, затоа што ни се јавуваат и веќе автори кои што имаат издадено пишани изданија. И сакаат нашите приказни да бидат нивните приказни дел од нашите приказни, да бидат достапни на нашиот YouTube канал, со што ќе бидат достапни за сите деца. Инаку се работи за приказни кои што се бесплатни и се достапни за сите деца. Целиот проект е почнат пред околу година и пол. Го почнавме аматерски, се уште е аматерски, но се надевам дека со, ако наидеме на пријатели, значи спонзори, бидејќи моментално немаме никаква финансиска поддршка ниту од државни институции, ниту од невладини, работиме чисто од задоволство. Се надевам дека ќе наидеме на пријатели кои ќе поддржат нашата работа и ќе го развиеме нашиот проект на едно ниво, каде што би се појавиле дури и на националните телевизии. Ајде, дај Боже да е така. Да. Ви посакувам успех во проектот кој што сте го замислила. Сега засака Владимир, за колку приказни станува збор? Ке ми помогнеш повторно да го уклучам, да можат гледачите да го следат? Имаме изработено 10 приказни. Имаме изработено 10 приказни. Преведени се на српски и на англиски сите 10. На германски се чекаат уште преводите да стасат. Наскоро ќе издадеме и нови приказни. Минатата година издадовме 7, ова имаме само 3. Малце кубуриме со време и со можности, но ќе биде во иднина, ќе биде веројатно и побрзо и повеќе приказни ќе издаваме годишно, така да... Така. Покрај Зајачето и Снешкото, кои са другите теми поврзани со сказните? Нашата прва приказна беше приказна за мрзливата мравка Роки. Тоа беше оној иницијал што каде што почнавме, та беше пробно нешто, го објавивме на YouTube. Го ставивме, имаше огромна заинтересираност и од таму продолживме понатаму со новите приказни. Инаку, колку ги има вкупно? Инаку, на македонски јазик колку ги има? На македонски се 10 до сега, значи имаме ние уште 40 за објавување со доволно средства, љубов и помош ќе ги објавиме веројатно. Се надевам во наредните 5 години дека проектот ќе се развие во она што сум го јас замислил, така да... Кој ги смислува, Владимир, приказните, а вие? Приказните до сега што се објавени,
се мои, освен една. Освен една, која е од друг автор, кој што не сака да се експонира. Добро. Така, поздравиме така, само другата. Да, поздрав. Исто од Пробиштипа? Не, од Скопје е авторот. Поздрав од Скопје за авторот. Да, да. Ке го откријаме кој. Имаме, сепак, имаме ние помош, имаме пријатели кои што ни помагаат во волонтерска смисла. Тука сакам да ги поздравам, значи ќе ги набројам само по име, бидејќи не сакат да се експонираат. Поздрав до Мими, Сандра, Ана, Азра, до Марија, Сања, Марина и Борче. И Борче од Донирај компјутер, кој што ни излегува во пресред на самиот почеток, значи дечките од Донирај компјутер ни излегува со мала помош во опрема, затоа што да имавме ние потреба од некоја опрема за да ги изработуваме приказните малце по-професионално и ни завршија работа. Поздрав до нив. Јас ви посакувам многу успех со овој проект, навистина нешто убаво, нешто ново за децата, па и за родителите кои ќе им помогна во воспитувањето на дечињата, зашто тука има теми за љубовта, другарството, семејството и така натаму, од кои ќе ги научат етичките и морални вредности. Поздрав до Пробиштип, некогаш ќе додаме и таму да ве посетиме. Да, и се гледаме во некоја наредна прилика. Доколку имаме нови содржини, ние ќе ве информираме своевремено, така да ќе знаете за нашите нови приказни и нашите новитети.